Нашето ново планинско откритие Дурмитор со неговите леднички езера не освои и не остави силен впечаток. Беше дел од нашата овогодишна јунска тура по Црна Гора. Пред патувањето собиравме информации за овој предел, но доживувањето и убавините на овој планински масив треба да се доживеат за да бидат потполни. Дурмитор е национален парк во северозападна Црна Гора, општина Жабљак. Во националниот парк постојат 48 врвови над 2000 метри надморска височина, од кои највисок е Боботов кук со 2522 метри надморска височина. По целиот масив на висорамнината језерска површ се распослани 18 леднички езера наречени горски очи. Ние разгледавме само 4 од нив, но убавината на овие езера ни остави силен впечаток и чувство на спокојна убавина. Се сместивме во Жабљак, многу пријатно планинско градче, обкружено со карпести врвови од чиј поглед запира здивот, бистра планинска река и бујна пролетна вегетација. Во непосредна близина на градчето се наоѓа глацијалното Црно езеро, главната туристичка атракција во овој предел. До него од Жабљак може да се стигне и пешки. По кратка асфалтна патека се доаѓа до брегот на Црното езеро, големо двојно езеро. Тоа се две езерца всушност, кои зависно од водостојот или се одвоени или се допираат. Околината нуди можност за бројни активности. Убаво е уредена, со прекрасни места за одмор, со детски игралишта, со мостови на рекичката што се излева од езерото. Може да се испланира еднодневна авантура со планински велосипедизам, пешачење околу езерото, дозволено е да се плива во него, да се вози со чамец или едноставно да се воодушевувате на неговиот бајковит изглед одмарајќи се на дрвените клупи или во блискиот ресторан. Од богато пошумените стрмнини се слеваат водотеци, формирајќи водопади кои го полнат езерото. Во времето на нашата посета, после обилните дождови, езерото беше една голема водена маса, едно големо рефлексно огледало за високите борови дрвја одоколу. Следно на нашата агенда е Јаблан езеро. Некои го викаат Мало езеро, бидејќи се смалува во жешките летни месеци, но во јуни, кога ние го посетивме, беше велелепно со сета своја убавина. Се наоѓа на далечина од 7 километри од Жабљак на 1791 метар надморска височина. Многу бројни планински патеки водат до него, но оние со помала кондиција може да го искористат асфалтираниот пат до Момчиловград, па отаму по кратка планинска патека по околу половина час движење да ја здогледаат оваа красота. Обиколено е со густа зелена борова шума. Убаво е да се шета околу него, може и да се кампува во околината. И секое, дури и пократко задржување на неговиот брег, остава силен впечаток на мир и спокојство. Околните ливади се преполни со прекрасни цвеќиња, различни бои насекаде, но доминира жолтата боја на планинското цвеќе јаблан, по која езерото го добило името.
Над самото езеро се надвишува динамична карпеста формација Црвена стена. Се огледува во Тиркизното езеро како нем сведок на јачината на планинските природни сили. Распослано на езерско-дробњачката висорамнина на 1411 метри надморска височина покрај стариот главен каравански пат се наоѓа ѓаволското Вражје езеро. Водата во езерото е кристално чиста, на ивиците бојата е тиркизна, а во средишниот дел темно сина. Се полни од околните планински водотоци и од подземни извори, а од езерото истекува река која понира во карстниот предал. Широко е отворено, сончево, во него се огледуваат моќните дурмиторски врвови, како да нуди спокојство, а сепак има злокобно име. Може би затоа што имало голем број давеници, заради ладните извори и трската во водата. Необичната убавина ги лаже пливачите да влезат во таа синевина, а потоа ги заробува во своите длабочини. Па така, бројни легенди се врзуваат за ова езеро, дека е дом на ѓаволот и ѓаволицата, дека е колевка на крилатите коњи. Легендите секогаш се појавуваат околу некоја магична убавина. Во непосредна близина на Вражје езеро и селото Новаковичи се распослало уште едно, Рибјото езеро. Називот го добило поради изобилството од крупна риба, па ги привлекува љубителите на рибарењето. Но исто така, овој простор е обиколен со прекрасна недопрена природа, со високи планински треви и џбунови и чудни напуштени камени гробишта. Сите оние кои шетале по дурмиторските висови не можеле да не ги забележат таинствените стечки. Тоа се стари надгробни споменици од средновековна Босна, но постои мислење дека потекнуваат дури и од подалечно минато. Народот им задавал различни имиња – римски, грчки, каурски, сватовски гробишта, ги поврзуваат со средновековната босанска црква и ја пратат богомилската трансверзала која се простирала од Франција до Ерменија. Неизмерно возвишено е чувството да се шета покрај старите гробишта. Животот бруел на овој простор. Оваа убавина била населена уште одамна. Старите народи со посебна почит се однесувале кон своите мртви, клесајки ги овие камени монументи. Не случајно биле избрани вакви места за вечно престојувалиште. Тоа се места кои дишат со посебна енергија, благи возвишенија често во близина на планинските езера. Во близина на жаблячкото село Неговуџа, во местноста Зминица, се наоѓа уште едно прекрасно езеро – Зминичко. Обиколено е со густа четинарска шума која се огледува во водите на езерото, па езерото добива чудна, темна, мистична боја. Богато е со ретки животински видови и често е прекриено со водени билки кои дури можат да го опфатат целото езеро. Во летните топли месеци погодно е за капење, но може дури да пресуши. Кога го посетивме беше полно со вода и прекрасно со својата убавина. За нашите 5 дена толку видовме од Националниот парк Дурмитор. Не можевме да одредиме што е поубаво – планинските врвови или сините езера. Веројатно двете ја прават чудесната комбинација од надприродна убавина што ги допира сите чувства.